Кога зборуваме за безбедно детство, секогаш мислиме дека децата треба да ги заштитиме од стресот кој што го доживуваат. Меѓутоа, ние треба да се погрижиме да ги направиме поотпорни на стресот и секојдневното живење. Моето име е Димитринка Јорданова Пешевска и денес ќе зборувам на темата на влијанието на токсичниот стрес врз развојот и растот на децата. Првиот тип на стрес се нарекува уште позитивен стрес, односно тоа е ситуација во која што децата се наоѓаат во секојдневни ситуации, како што е, например, поаѓање на училиште, потоа поаѓање во градинка, каде што се доаѓа до една ситуација на општа возбуденост, физиолошка зголемување на лачење на хормоните на стрес, срцебиење кај децата. Меѓутоа, со помош на родителите, тие успеваат тие секојдневни ситуации да ги надминат, од друга страна стекнуваат нови искуства и токму овие нови искуства им овозможуваат да растат и да се развиваат. Токсичниот стрес се јавува во ситуации кога детето е изложено на злоупотреба, занемарување, физичка злоупотреба, сексуална злоупотреба или пак емоционална злоупотреба или други видови на семејна дисфункционалност. Под семејна дисфункционалност подразбираме изложеност на детето во семејството, односно да живее со член од семејство кој што е алкохоличар или злоупотребува дроги, потоа член од семејството кој што е со ментална болест или депресија или обиди за самоубиство. Со една фраза се нарекуваат негативни искуства во детството. Колку е поголем бројот на негативните искуства во детството, толку е поголема изложеноста на децата на токсичен стрес. Таа злоупотреба кај децата предизвикува чувство на постојана закана или опасност по животот и кај тие деца се забележува дека тие се постојано во една состојба на возбуденост, на вознемиреност, потреба да се бранат, да реагираат на одреден начин како да се постојана закана. Доколку им овозможиме на децата сигурно социоемоционално приврзување со повозрасна особа, во многу случаи на злоупотреба од некој член од семејството, мајката, таткото, детето не може да направи позитивна релација на приврзување, меѓутоа постојат пошироко семејство, тетка, чичко, некогаш во ситуации, тоа е всушност и особа која што е можеби наставникот во училиште, можеби е класниот, кој што ќе му даде одредена сигурност на детето, така наречена тампон зона или оаза, каде што секогаш ќе може да се врати и каде што ќе може да собере снага да понатаму повторно отиде во светот и да повторно светот го доживува како место каде што ќе може да осознава, да спознава нови работи и да доживува нови искуства.